Не знам за кој Петро Шилегов ме прашувате, дали оној во изминативе 4 години што го водеше градот со неговото ноншалантно, да не кажам, бахато однесување, или пак овој Петро Шилегов кој што го гледаме во последните 2-3 дена по телевизиските екрани, на интервјуата, каде што има еден сосема подруг пристап, и со самото тоа можам да заклучам дека навистина не можам да знам за кој Шилегов ме прашувате. Тоа е човек кој што во последен момент... Ајде да за тој што ве нарече дека сте пријатели, очекува ваша поддршка. Можам словно да кажам дека јас и он сме познаници, пријатели не сме. Ниту ќе ги добија моите гласови во вториот круг, а со оглед на тоа дека беше само бендисан убеден дека нема да има втор круг, не знам од каде му идеја сега веќе во вториот круг да ги бара моите гласови, тоа значи дека сами од себе си некако се побива, али тоа прашање ќе треба него да му го